денови кои ве прават среќни, горди и одважни. Вашите матурски вечери заедно со овој прекрасен настан, наречен матурски бал, се нешта кои ќе ги паметите цел живот. Вие може би и во иднина ќе танцувате по музиката на Штраус, но веќе никогаш тоа нема да го сторите заеднички со вашите врсници од Струмица, Македонија и Европа. Да се биде дел од овој интернационален матурски бал е вистинска привилегија и задоволство. Има ли нешто поубаво од тоа да се танцува денес на Струмичкиот плоштад заедно со цела своја генерација? Корените на овој универзален и исклучително автентичен настан се од почетокот од овој милениум. Иден творец на матурскиот бал е Томаш Амброш од танцовата школа Уршка од Лјубљана, а првиот ваков бал се случил во 2001 година во главниот град на Словенија, по што од година во година истиот добивал се поголеми меѓународни димензии. Во синхронизираното танцување на матурантите Македонија се вклучи во 2007 година, што значи дека годинава славиме 10 годишен јубилеј, а Струмица е дел од него од 2008 година. Навистина е чест и задоволство за нашиот град што во континуитет ја негува таа традиција и со тоа е составен дел од разиграната младост на стариот континент. Убаво е чувството кога се знае дека во овој миг вие, струмичките матуранти, заедно со матурантите од Скопје, од Охрид, од Струга и Гергелија, но и оние преку стотина градови од повеќе земји од Централна и Југоисточна Европа, имате една единствена мисла, како со танцот да му се спротиставите на насилството. Се надавам дека со играњето квадрил по музиката на Штраусовата опера Лилјакот, вие ќе остварите вашата миролюбива цел. И годинава еден од стремежите на организаторите и матурантите е да се постави нов Гинисов рекорд во синхронизирано танцување. Ми сакал тоа на вистина да се случи, но најважно од се е дружењето и градењето на мостови на пријателство, соработка и разбирање меѓу младите. Од моје лично име и од името на сите наши сограѓани, ви го честитам матурирањето и ви посакувам успех во понатамошниот живот. Нека започне матурскиот бал и со танц нека ви биде чекорењето по вашите нови животни патишта. Благодарам.